ВМРО, ДПМН и Левица денеска поднесоа кривични пријави против собранискиот спикер Џафери и двајцата инфицирани пратеници од COVID-19 Бисера Костадиновска, Стојчевска и Мирослав Богдановски кои присуствуваа на собраниската седница кога се гласаа економските пакет закони. Опозицијските партии се повикуваат на прекршување на членовите 205 и 206 од кривичниот законик и велат очекуваат дека институциите ќе постапат согласно законите. Во неделата беше прекршен и законот за заштита на населението од заразни болести, кој што, внимавајте, имаше измена и дополнувања, кои што ги донесе овој пратенички состав во месец октомври 2020 година. Токму поради овие основани сомневања, денес ја поднесуваме оваа кривична пријава против талат и двајцата пратеници. Од СДСМ пак и денеска велат дека не негираат дека постојат закони, но велат постојат и протоколи кои пратениците не ги злоупотребиле за приватни цели, туку за да се изгласаат економските пакет закони на кои со месеци чекаат вработените во најзагрозените сектори. Контракривичен против опозицијата пак вчера во интервју за телевизија 24 најави пратеничката Костадиновска, на која пак утре истекува изолацијата и карантинот. Морам да им кажам на колегите и од ВМРО-ДПМН и од Левица дека јас ќе возвратам со кривична пријава. До колегите од ВМРО-ДПМН јас ќе возвратам со кривична пријава до сите од нив зошто доаѓаат на работа каде што ние сме предвидени да работиме минимум 5 дена во неделата, минимум 8 часа, бидејќи знаете дека собранието е во постојано заседавање, а тие седат по канцеларија. Можат и 100 кривични пријави да поднесат против сите, но ние значи нема да дозволиме собранието да биде закочено, да биде блокирано. Во периодот кога власта и опозицијата пак се обвинуваат за тоа кој каде ги прекршил законите, парламентарното мнозинство пак реагираше дека дел од опозицијските пратеници не ја почитуваат родовата рамноправност, повикувајќи се на седницата кога собранискиот спикер Џафери бараше обезбедување да го отстрани координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМН Никола Мицески, кој во моментот кога говореше пратеничка од парламентарното мнозинство, дофрлаше од собраниската сала. Од Левица пак не гледаат ништо спорно во конкретната ситуација. Обезбедување тренекто во координаторот од туѓо место, не му е место таму. Во тој случај немаше никаков скандал. Тоа е план Б во случај пратениците да ја завземат говорницата, како што направи Алијанс и Алтернатива, и сега на Џафери му истекнува онака како турбофолк пејачки да им дава микрофон на пратениците. Мислам дека немаше никаков инцидент, тоа е повеќе помпа и медиумски спин од колку што беше реално некое загрузување. На утрешната седница се очекува да присуствува и пратеничката Бисера Костадиновска Стојчевска, на која пак и истекува карантинот. Со таа парламентарното мнозинство ќе може да го обезбеди потребниот минимум од 61 пратеник да може да гласа и да обезбедува кворум во законодавниот дом.